Во Тетово се одржа првата од низата предвидени работилници на тема „Како до поквалитетни новинарски истражувања“, што ја спроведува Центарот за граѓански комуникации. Проектот е насочен кон подобрување на истражувачкото новинарско известување и кон подобро информирање на јавноста. Основа за оваа наша работилница е истражувањето што го правевме за известувањето на медиумите за теми од поширок општествен интерес, особено колку се застапени и каков квалитет нудат аналитичките текстови и истражувачките стории. Се покажа многу малку дека се застапени и затоа идејата е, еве, заедно да седнеме еден ден да поразговараме што можат повеќе да направат невладините организации, бидејќи многу нивни истражувања остануваат, да кажам така, само објавени, направени, а се вложило труд, имало некоја идеја за тие истражувања, а од друга страна и новинарите, што е тоа што повеќе им треба, на кој начин тие да бидат достапни или презентирани, за заедно да се впрегнат силите за подобро и поквалитетно информирање на јавноста. Од Центарот за граѓански комуникации велат дека во Македонија постои значителен недостиг од истражувачко новинарство, за што има повеќе причини. Тие секогаш се врзани со, прво, недоволно капацитети за, бидејќи знаете, на една истражувачка сторија се работи малку подолго, не е тоа дневно новинарство, но новинарите се во мал број, така што не може да го запостават дневното на сметка на истражувачкото, значи мора да се водат паралелно. Потоа се жалат на неможност да ги објават сториите, бидејќи истражувачкото новинарство секогаш објавува нешто што некој не сака да биде објавено. Било дали станува збор за корупција, не мора ни за корупција, за некакви злоупотреби, за некоја системска грешка. Значи, неможност да се објави, а мало разбирање или несоработка со уредничкиот кадар, со сопствениците на медиумите, а понатаму други ресурси, недостиг на други ресурси, значи не само човечки, финансиски и други, така што отприлика овие се, значи, притисоци, неможност да се објави и недостиг на некакви капацитети. Проектот, кој опфаќа мониторинг на медиумите за процена на застапеноста на истражувачкото новинарство, ќе се спроведува 3 години. Целта е да се добие не само оцена на состојбите, туку и да послужи како основа за прилагодување на проектните активности во насока на поголема примена на истражувачкото новинарство.